Од Денот на идеи произлегува многу проекти во градот. Произлезе проектот со рајската градина, со птиците во паркот на Могилата, сега се набавија и коњчиња пони. Понатаму исто така од Денот на идеи сега веќе е во тек тендерот за скејт парк. Се направија неколку детски игралишта, средување на одредени улици и така натаму и така натаму. Се надевам дека и овој Ден на идеи ќе биде плоден и ќе можеме дел од тие идеи да ги прифатиме и да ги реализираме. Моментално бев пред неколку години најдобар крводарител, најдобар хуманитарец. Денес, кога веќе сум во пензија, изјавувам желба да и понатака ја спроведам оваа акција и дарувам сегде каде што ќе имам можности. Тоа го правам со мои лични средства, донирам плетени работи, обично тоа сите ги правам сами. Имав во идеја да тоа го направам и со група на жени, бидејќи слушнав во Скопје постои една таква организација во која членуваат доста жени. Дали овде ќе може тоа да се спроведи, не знам, меѓутоа јас останувам и понатака доследна и ќе ја бркам таа работа.